Вечерва сме собрани тука да зборуваме за наше Тетово, за нашата иднина. Јас се вклучив во оваа борба бидејќи не можев молкум да стојам и да гледам како си заминуваат младите, како градот пропаѓа и е угушен од корупција и профит за лични интереси. Во нашата програма клучни се загадувањето да се среди, значи чиста животна средина, чисти улици и уредени урбани средини, помош на младите за да останат тука и да се среди инфраструктурната канализација, улици и други потреби кои што се горливи за граѓаните на Тетово. Вечерва тука со нас е и претседателот Димитар Апасиев, политичар кој покажа дека политиката може и поинаку да се води, кој ветува просперитет, кој ветува правда и ќе работиме и ќе се бориме за наше Тетово, за нашиот дом, бидејќи за своето треба да се бориме. Добро беше, не?